23-годишно момче скокна од петти кат во Делчево. Продуматова другарчето дека е женено. Во Блатец старец си забодел нож во стомакот. Турска серија остави штипско семејство без 8.000 евра. Секој петти возач во регионот вози пребрзо, а секој 20-ти со алкохол. Најчесто одат во комбинација повеќе прекшоци. Нема зима за 24 штипски инвалиди. Наместо сами, од денес за нивните потреби се грижат волонтери. Помагаме си еден со друг, соработуваме. Македонија е зрела за нови парламентарни избори, смета подем. Дождовите носат берикет. Тие после што се сејани и биде добро. И проблеми. Тоа е на вулкан, вода иде згоре. Млад делчевчанец си го одзеде животот скокајќи од пети кат од зградата позната како Делчевчанка. Инцидентот се случи доцна попладне, а сите проводи до стоковната куќа се блокирани поради полициски увид. За сега нема информации за идентитетот на лицето кое скокнало, но неофицијално се работи за 23 годишно момче. Полициската истрага треба да го утврди идентитетот на момчето и причините за самоубиството. Смртта на младото момче ги шокираше жителите на Делчево, кои во тоа време на самоубиството се нашле во близина на стоковната. Не знам ја, од пети спрат ли е рипнало, појма неа. Ја вија на таковата, од продавницата еден другар. Вика, другаче вика, слушнах, вика некој дете се фрлило. Продуматова другарчето дека е женено, било шуа работата. Повеќе детали од полицијата најавуваат за утре. 90-годишниот Тодор Е од виничкото село Блатец во тешка здравствена состојба заврши на штипска хирургија откако со кујнски нож се обидел да си го одземе животот. Обидот за самоубиство Тодор го извршил синоќа во семејната куќа, каде последните неколку години живеел сам. Во намерата да умре воопшто не се двоумил, па ножот решително го забодел длабоко во стомакот. Со забоден нож и речиси искрвавен, него го пронашле членови на семејството кои итно побарале лекарска помош, прво во Виница, а потоа и во Штип. На штипските хирурзи им биле потребни неколку часа да ги санираат оштетувањата на утробата и во моментов Тодор се наоѓа на интензивна нега, а неговата состојба се уште е животно ризична. Што го натерало старецот пред време да си ја посека смртта, засега е предпоставка. Но веројатно дека свој удел во тоа имало самотијата и проблемите на старост. Турски серија оставија штипско семејство без 8.000 евра, за толку додека домакините биле замаени од телевизиските случувања, а кратците се офајдиле. Кражбата се случила вчера на улицата 29 ноември околу 19 часот попладне. Повод на крадецот му дала незаклучената врата, па тој откако забележал дека домакините се длабоко занесени, слободно влегол, пребарал, го нашол тоа што го барал и излегол со женска чанта. Во неа имало 5.000 евра во различни апоени и 180.000 денари, се вкупно близу 8.000 евра. Како што влегол без многу и да внимава, крадецот едноставно и си излегол, бидејќи домакините и понатаму упорно си ја гледале турската серија. Дека некој им бил дома и дека им ги нема парите, забележале откако серијата завршила, пошто веднаш пријавиле во полиција. Полицијата била на лице место и ги презема сите активности за откривање на крадецот. Секој петти возач во регионот вози пребрзо, а секој 20 со алкохол. Ова е заклучок од анализата за спроведените сообраќајни контроли во последните 10 дена од октомври. Сообраќајната полиција во овој период во 7 града од регионот спровела дури 2226 контроли кои се однесувале на алкохол и почитување на брзината при возење. На крајот од октомври најмногу контроли имало во Штип, дури 623. Од нив повеќе алкохол во себе имале 14 возачи, а дури 177 од нив возеле побрзо од дозволеното. Истовремено, во Штип за 10 дена се случиле и 16 сообраќајки. Оваа контрола штипските возачи процентуално ги прави најнесовесни во регионот, односно тие најмногу пијат и брзо возат. За разлика од нив, најсовесни се возачите од Делчево, каде од контролирани 315 со алкохол бил само еден, односно од Проби Штип, каде од 165 ниту еден не бил позитивен на пакосната течност. По број на сообраќајки, најневнимателни и несрекни биле возачите од Кочани. Таму во последните 10 дена од октомври се случиле 20 несреки. Вкупно, во истиот период, полицијата извршила 2226 контроли во регионот. 32 возачи имале алкохол во крвта,
а дури 425 возеле пребрзо. Ова значи дека во просек секој петти возач кај нас вози пребрзо, поради што се случиле и 58 сообраќајки. Некои од вие младите сега сакат да продават чалами. Мислам дека не е убаво тоа брзо возење. Некои одат понатаму, па освен што возат брзо, зад воланот седнуваат со алкохол. Во просек тоа го прави секој 20. Тоа е лоша работа. Дали не се искусни или не можам да ти кажам за тоа. Важно не треба да пијат. Освен висок ризик, алкохолот носи и високи казни. 250 евра во деновска противвредност и исто така следува заштитна мерка забрана за управување со моторно возило од Б категорија 3 месеци. За секој 0,5 промили се зголемува за 50 евра, односно плюс 3 месеца забрана. Или, например, над 2 промила казната е 400 евра и 12 месеца забрана. И покрај ова, очигледно е дека високите казни не го подигаат нивото на одговорност и совесност. Државата и полицијата веројатно ќе мора да бараат дополнителни методи за намалување на сообраќајниот ризик, особено од алкохолот. Штипјанецот Петар Милев има 40 години и проблеми со движењето, последица на крварење во зглобовите поради хемофилија. Поради ова, тој не е способен сам да се грижи за себе. Фактички ми треба од човек, за да биде со мене, у тај момент, да ми носи ташната, ако треба да се претрчи на брзинката, например, да ги земе резултатите. Тоа е голема помош. До сега ова му беше проблем, но од денес за неговите потреби ќе се грижи волонтер ангажиран од општината. Наша задача е од 20 часа неделно на тие лица им се најдеме за сите домашни потреби, значи ако треба нешто да се купе, да се прошетат, да се помогне околу куќата, да се подзапале огин, за сите домашни обврски. Јас сум со Пепи, тука сме, помагаме си еден со друг, соработуваме и надеваме се дека ќе биде добро, за обшт бенефит. Освен за инвалидите, општината ангажираше и логопеди и дефектолози кои ќе работат со дечињата во градинките. Голема работа со овие деца уште од нарената возраст, за да можат понатаму да се способат за живот, за да можат да ги извршат основните навики, како и да можат да успеат зависно со нивните можности и способности. Дополнително, самата градинка ќе ангажира и логопед, зашто бројот на дечиња со пречки во говорот е се поголем. Што значи од наредниот месец ќе имаме и веќе вработено лице, дефектолог логопед во градинката Стебо, каде што исто така ќе работи со оние деца на кои што им е потребна оваа стручна помош. Вкупно општината ангажираше 5 волонтери, чија обврска се 24 лица со посебни потреби и 2 дефектолози за работа со дечињата. Целта на овој проект е да се обезбеди социјална вклученост на долгорочно невработените лица преку скратено работно време од 20 работни часа неделно. За сега, проектот е во време траење од 6 месеци, но доколку има услови, истиот ќе биде продолжен. Започнаа градежните работи на водоводот на реката Горештица во Македонска Каменица. Со овој зафат кој чини 4 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на општината, ќе се реши проблемот со водоснабдувањето на жителите од Саса, како и Македонска Каменица, но и ќе се обезбеди доволно количество на вода, за да може да се стави во функција филтер станицата. Сега течат градежните активности за изработка на нов зафат на Горештица со зафаќање на дополнителни количини на вода, изработка на цевовод до пречистителната станица, до филтер станицата, и тоа ќе значи дека таа ќе биде целосно ставена во функција. Инаку Каменица во моментов реализира 3 проекти од област на водоснабдувањето, вредни 30 милиони денари, од кои 10 милиони се инвестирани од сопствениот буџет. За да го заокружиме водоснабдувањето целосно во општина Македонска Каменица, ние преку Министерството за транспорт и врски обезбедивме 330.000 евра за реконструкција на секундарната водоводна мрежа во општината, проект кој што 99% е завршен, сега сме во фаза на тестирање на она што е веќе вградено. Покрај тој проект за зафаќање на дополнителни води и со вредност од околу 6 милиони денари е приклучување на секое семејство на новата водоводна мрежа. Во Каменичката општина има 1300 домаќинства приклучени на водоснабдителниот систем.
Македонија е зрела за нови парламентарни избори, смета партијата Подем. Со оглед на цела политичка ситуација, мислам дека Република Македонија заслужува да има едни предвремени парламентарни избори и да ги расчисти едноставно некои работи, да се знае тој што победи, мора тој да раководи во државата. Не може да кажуваат сега и опозициони партии кои не добиле никакви гласови или пак не добиле едноставно доверба од граѓаните. Освен за избори, Подем има свое мислење и за името на државата. Република Македонија си осака уставното име, именување како Подем сме состав не треба да има воопшто на тоа име и треба да се остани како Република Македонија. Друго е прашањето за билатерални односи. Значи замена за ФИРОМ, значи тоа го кажуваме од секогаш и мислам дека единствено тоа е дозволиво да се најде компромисно решение за влез во Европска унија и НАТО. Во исчекување на државни, Подем ги започна внатре-партиските избори во вкупно 18 општински организации пред Конгресот закажан за средината на декември. Во Штип за председател повторно е избран Тоше Тулиев, кој Подем го внеси и во Советот и во раководството на јавните предпријатија. Добивме неколку вработувања, председател на управен одбор на јавното предпријатие ИСАР и советник во општина Штип од партијата Подем. Во моментов Штипската општинска организација е еден од најсилните ограноци на Подем во државата, кој на конто на партијата во просек носат по околу 2000 гласови на секој избори. Во иднина очекуваме бројот на нашите симпатизери и членови да стане се поголем. Во меѓувреме партијата започна постапка и за формирање на младинска организација, а за нејзин прв председател е предложен студентот по новинарство Драган Рогожарски. Економски раст од 3,7%, инфлација од максимум 2,3% и намалување на трговскиот дефицит се предвидувањата на Народна банка на Македонија за наредната 2014 година. Наредната година треба да биде нешто поповолно, односно овој тренд да продолжи. Значи, на овие фактори кои што беа присутни до сега, ќе се надоврзи и побарувачката зголемена од нашите најголеми трговски партнери, кои што веќе ќе почнат да растат во наредната година. Двојно зголемување на средствата за научно-истражувачка работа се најавува за наредната година. Според планираното, за наука од државниот буџет наместо сегашните половина ќе се издвојат 1 милијарда денари. Не можам да кажам дека не може повеќе и не сакам да кажам дека не може повеќе, но нашата цел како влада е во континуитет да ги зголемуваме инвестициите на полето на науката и бидете уверени дека во тој дел имаме многу јасно дефинирана цел и стратегија и план. Незаразните болести се причина за дури 77% од смртните случаи. Од нив, во 59% од случаите на смрт одговорни се кардиоваскуларните болести, а во 18% причина се малигните заболувања. За ова да не биде вака и во иднина, од денес започна кампања за поголем мониторинг, следење и превенција од незаразни болести. На тој начин исто така убеден сум дека ќе постигнеме силно предвижување на ова поле во Република Македонија, односно намалување на јавноздравствените ризици, особено за оваа група на незаразни заболувања. Дождовите денес донесоа надеж, проблеми и лошо расположение. Оние на кои неделата им започна добро, секако се земјоделците. Тие на дожд одамна не се израдувале како денес. Сега тие после што се сејани, ќе биде добро. Ечмин, пченица, има блага да никнат. Ама уште треба дожд да се може да нивите се орат. Повеќе работа и дождот беше увод за добар ден и кај таксистите. Малку се пооседе со работата, луѓето избегнуваат да одат по дождот да се мократ, а затоа малку повеќе живнеме и ние. Имаме и повеќе работа. Иначе кога е топло така, одмараме. Од друга страна, дождот за некои ја отвори сезоната на проблем. Веќе го сите улици загрозени, тоа е ново кал вода иде одгоре. Не можеме ни со коли да излеземе, ни па деца на школа да одат, ни па жените на работа да излезат. Правиме 3 пати тампонираме улица, 3 пати ни растура. Не подобро минуваат и лицата со хронични здравствени проблеми. Дождливото време, тмурното, кај секој човек предизвикува раздразливост, нерасположеност, немање на енергија. Во последните неколку денови имаме зголемен број на пациенти кои исто така се жалат и на болки во зглобовите, мускулатурата. Сепак и задоволството и проблемите ќе траат кратко, зашто веќе од среда состојбата со времето ќе биде поинаква. Тогаш врнежите ќе престанат, а понатаму ќе продолжи променливо облачно време, но во следните денови повторно ќе имат поретки врнежи од дожд. Какви да се временските услови, никогаш не биле добри за сите во еден ден.
Во период сме на блага адаптација и тоа треба што побрзо сите да го искористат. Подобро од тоа што беше досега, наскоро ќе нема. Акцијата Топол дом го усреки семејството Стојановски од Блатец. Виничанката Дафинка Панова донираше кревет во семејството во кое 40-годишниот Тони е лице со тежок инвалидитет цели 20 години. Инаку ова е четврта донација во склоп на акцијата Топол дом, за која интерес пројавиле 116 граѓани. Општина Штип ја заврши надворешната обнова на фасадата на зградата на локалната самоуправа, зафат кој се реализираше по речиси 30 години. Направени се зафати на дел од фасадата кои што се пооштетени со повторно премачкување на малтер и се разбира ново бојадисување на целата фасада на површина околу 3000 метри квадратни, за што беа потрошени околу 2500 килограми на боја, а исто така дополнително е украсена со неколку рефлектори со што навечер има поинаква и многу подобра илуминација. Инспекцијските служби и ИСАР во заедничка акција да ја сочуваат брегалница од загадување. Во периодот што следи, ќе се привземат низа активности за чистење на коритото и откривање на одговорниот за запушувањето на колекторот, што беше причина за последното загадување на брегалница. На овој состанок е укажано на временските прилики кои што сега веќе се стануваат малку полоши во поглед на чистењето, да се преземат веднаш активности околу чистењето на каналот и наложено е покрај чистењето да извршат мониторинг на канализационата мрежа откако се исчисти со редовни контроли. А во поглед на другата работа околу загадувачите или причинителите за запушувањето на каналот, ние како државен инспектор за животна средина, заедно со овластениот инспектор, земавме една иницијатива за сите субјекти што се приклучуваат на канализационата мрежа, се направи мострирање на водите. Еден процес кој што ќе го работиме заедно на моје задоволство, заедно со Државниот инспекторат за животна средина, кој што се најде овде да помогне во целата оваа ситуација и со локалните инспекцијски служби. Се надевам дека овој проблем кој што се провлекува подолги години ќе најде едно конечно решение. На овие мои 50 година старост, да останеш без работа, без пари, без финансии, без ништо, да не можеш пари да си земеш лекови, Бога ми, нема што да ви кажам добро. Сега со 5000 не се обстанува. Те за одеш на болница, пари ти требат. На болница останеш, пари ти требат. Операција ти прават, пари ти требат, тапчиња, не стасуват. Штипскиот прволигашки фудбалски тим Брегалница не успеа да се врати со бот од Битола каде гостуваше на екипата на Пелистер. Со резултат од 1:0 во корист на битолчани, штипјани се вратија дома без очекуваните бодови. Па така, по завршеното 15-то коло од првата фудбалска лига, Брегалница остана на 7-то место на табелата со вкупно 20 бодови. Вчера се одигра и надпреварите од 13-тото последно коло од третата фудбалска лига Исток. Екипата на Слога ја победи Беласица со 2:1. Чешиново дома загуби од Осогово со резултатот 1:3. Брегалница Голак со 1:0 беа подобри од Баби, а Стиво и Тркања завршија нерешено 1:1. Напредок Здравје со 5:0 ја декласираше екипата на Јака, а Работник беше подобар од Карбенци со 3:0. Каменица Саса со 5:1 го совлада Рудар. Вчера се одигра и надпреварите од 8-то коло во рамките од првата фудбалска лига за жени во Македонија. До вчерашниот лидер на табелата, Младост Иднина, на домашен терен беа поразени од струмичката екипа Тиверија. По возбудлива и неизвестна игра надпреварот заврши со 3:4 во корист на струмичанки. За разлика од Младост, другата екипа од регионот, екипата на Кочани, на гостувањето против Топ Гол победи со 0:8 и се искачи на првото место на табелата. Успешен настап имаа гимнастичарите од клубот Кочани на последниот државен надпревар во А лигата, кој се одржа во Битола. Подкочанскиот клуб настапија вкупно 5 гимнастичари кои донесоа 3 медали. Ненад Атанасовски го освои златниот медал кај јуниорите, а во истата конкуренција Петар Каров се закети со сребрениот, додека во конкуренцијата помлади јуниори Стојан Атанасов стигна до бронзениот медал. Екипата на Мал Ајакс полека почна да ја враќа добрата форма. На последниот меч против силната тетовска Шкендија играчите на Мал Ајакс покажаа одлична и одлучна игра. Со резултатот 12:5, штипјани се издигнаа над тетовци и стигнаа до долго посекуваната победа. Кошаркарската екипа на Универзитетот Гоце Делчев продолжува да гази во втората лига на Македонија. Во четвртото коло од лигата тие ја забележаа четвртата победа поред. Екипата на Радовиш едноставно не беше во можност да одговори на штипските напади, па крајниот резултат заврши 115 проти 71.
Викендов се одржаа и надпреварите од четвртото коло од првата одбојкарска лига на Македонија. Типската екипа Мавис ја забележа првата победа во лигата на домашен терен со резултат од 3:1 во сетови славеа над екипата Сушево. Вториот пак представник од регионот, екипата Пробиштип немаше среќа да се реваншира на Шкендија, па на домашен терен загубија со резултат од 0:3. Во моментов Мавис се наоѓа на четвртото, додека Пробиштип на шестото место на табелата. Женската прволигашка одбојкарска екипа од Штип, Гоце Делчев, успеа да ја остварат првата победа во лигата, откако Викендов се покажа како подобри од тетовската екипа Шкендија. Со резултатот 1:3 во корист на Гоце Делчев, штипјанки се вратија дома со победнички бодови на своето салдо. Штипскиот џиу-џитсу клуб Осенсеј постигна значителен успех на меѓународниот турнир Скопје Open 2013, кој вчера се одржа во главниот град. Учество од Штип зема 18 надпреварувачи, од кои 12 освоија медали. Осенсеј како клуб освои 3 златни, 6 сребрени и 3 бронзени одличија. Инаку, на турнирот имаше над 160 надпреварувачи од Хрватска, Турција, Србија, Словенија, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Ресторанот Twin Stars во Москва најверојатно е единственото место каде не треба да се грижите за здравјето на вашите очи, доколку видите две исти келнери или келнерки. Собственикот на ресторанот вработува само истополови близнаци и близначки и тврди дека неговиот ресторан е единствен таков на светот. Иако е нејасно која е точната цел на оваа атракција, услугата во Twin Stars е безпрекорна. Собственикот Алексеј Кодоровски изјави дека наоѓањето персонал е навистина тешко, зашто се бараат близнаци со работно искуство. Православните христијани утре ги празнуваат светите маченици Зиновеј и Зиновија, а во католичкиот календар е назначен Свети Миленко.